Колку средства собравте до денеска, на пример? Кај нас дел од средствата не се структурирани, пошто ние немаме ни пристап до нив, ни знаеме дали некој ни е доставил информација. Буквално луѓето испратат од сметка на сметка. И тука имаме изброено некаде околу 600 и нешто илјади што се стасани потврди до кај нас, што некој ни има потврдено дека има уплатници. За тие нема данок, пошто тоа е трансакција меѓу... А на што имаше данок државата што зема? Откако го формиравме Здружението на граѓани, ние сме поделени буквално, концептот ни е направен дека имаме една сметка за заеднички донации и таму еве Инфомакс има собирано заедно со Ненад, мислам дека беше од кај нас гостин, собира донации. Таму ги имаме со приберено повеќе поголеми донации или донации од фирми, од странство и поединци, да, и од Македонија, да, дефинитивно од секаде. Али веќе имаме договори со уште кои треба да ги собереме средства и отпосле мислам дека ќе повикуваме само по потреба, пошто и ние не ќе да имаме Се разбира, да. средства што нема да знаеме што да и правиме на крајот на денот. Како работевме до сега, повикаме, некој донира, овозможиме на повредените или направиме на распределба до сите повредени и родители на починати деца. Така да цело време гледавме да бидеме транспарентни и во суштина кога правиме распределба обично останат некои незанемарливи средства што не може да се поделат на 137 души, мислам последно дека распределиме, да.